кривични пријави за измама на јавноста. Измама е дека исклучените станови се греат на дрва. Не се греат на дрва, се греат на струја. Тоа е класично лажење. Излегува на телевизија и лаже дека граѓаните исклучени од парно се греат на дрва. Што да кажеме за лажење? Тоа е лажење. Па имаме информации, сите овде што не гледате, се грееме на струја. Па нема. Не се грееме на дрва. Што значи тоа, дека го полнам ја подрумот кај мене со дрва, со јаглен, па секој ден влечкам? Мене ми е поевтино да се греам на струја и на струја се греам. Греењето на струја е најевтино. Кога греењето на парно би било поевтино, јас ќе се приклучам да се греам на парно. И кога, се разбира, парното ќе биде доволно топло да го загревам мојот стан. Не сум јас будала, не сум неарен некој па сум одлучил да живеам на -5 степени. Јас се греам на нормална температура, 22, 23 степени во мојот стан има во секое време.